Не случајно денеска во мојот Facebook статус објавив дека му порачувам на Заев и му давам јавна понуда доколку по секоја цена е решен да стане премиер, иако ги загуби изборите. И доколку цената за тоа треба да се работи кои што ќе направат трајна штета на Република Македонија и да удри по темелите на државноста. Јазикот е еден од фундаментите на една држава, а следуваат многу други работи после јазикот. Дека лично му нудам, доколку албанските партии го донесат на власт, ако се откаже од спроведувањето на таа агенда, ВМРО ДПМН со 51 пратеник и неговите плюс 49, 100 пратеника, ќе му даде подршка да биде малцинска влада во период во кој што ќе се договориме. И ќе му даде подршка за сите закони што сака да ги спроведе. Освен оние што се за редефинирање на државата, како што се, например, од типот за бинационална држава, од типот на понижување на другите етнички заедници, како што сега се прави со овој закон. Се понижуваат максимално турците во Македонија, србите, бошњаците, власите, ромите, останатите. Освен ако се работи за закони кои што удираат на темелите на нашата држава, на идентитетот, на името, на унитарноста, за кантонизација, федерализација и слични работи. За се друго, ако го донесат албанските партии на власт, ние сме тука, ВМРО ДПМН, да застанеме и покрај тоа што сме убедени дека неговата програма надвор од овие работи нема да ја донесе добро на Македонија, за да ги спасиме овие работи. Подготвени сме да му дадеме подршка и да има не 62 пратеника, не 67, туку 100 пратеника во парламентот кои што ќе го подржуваат во време во кое што ќе се договориме. Само да запре со уривање на националните и државните интереси заради неговата желба да дојде на власт и да стане премиер. И ако му е голема желба да не малтретира, да не апси и така натаму, јас се пријавувам за прв. Доброволно ќе се пријавам. Нека ме уапси, нека ме носи во затвор, нека ме малтретира колку сака. И пак ВМРО ДПМН ќе го поддржува во парламентот. Ќе му ги гласа законите. Нормално не оние за кои што зборувам. Само да не удира по темелите на државата. Нека удри по мене. Нека остави Македонија.